Здраво, ова е 168-то издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Better Days на Дерек Цанг, по кој станува збор за тинеџерката Чен Нијан, глумена од Донг Гиу Жоу, која е недолжна жртва на врсничко насилство, но воспоставува невообичаено пријателство со мистериозното момче Ксиао Беј, кое го глуми Джексон Јае, кое живее според правилата на улицата и постојано завршува во физички пресметки. Тој станува нејзин заштитник, кој ќе си даде завет да ја спаси од постојаното малтретирање во и вон училиштето, затоа што Чен не се спротиставува на тиранките, трпејќи ги со понизност. Чен мора да ја занемари злоупотребата од разгалените соученички, физичкото насилство кое го трпи секој ден, затоа што мора да се фокусира за полагање на значајниот приемен тест за факултет, кому му се дава толку големо значење што ќе одлучи дека ќе напредуваат девојките понатаму во животот. Чен ретко ја гледа незината мајка, затоа што постојано работи надвор од домот за да обезбеди финансии за неа и незината ќерка, живеејќи трошен и мизерен живот, па затоа Чен е сконцентрирана и покрај претрпеното насилство со цел да ја искористи можноста да добие високи оценки на тестирањето за да може да замине од градот и да се избори за подобра иднина на факултет, можност која не ја имала незината мајка. Во меѓувреме таа наоѓа за солниште од насилството кај Беј, но колку и да се обидува, ригорозната тортура нема да може комплетно да ја игнорира. На почетокот на филмот се случува едно самоубиство во училиштето, кај што една девојка скока во дворот затоа што не може повеќе да го поднесе малтретирањето, што сведочи за врсничкото насилство кое го применуваат здружените девојки против индивидуите кои се слаби и не им возвраќаат затоа што немаат поддршка од другите, па Чен е наредната која ја чека судбината на самоубиеното девојче, за кое не застанала зад незиниот грб за да ја одбрани или да посведочи за нанесеното насилство врз неа. Доаѓањето на полицајецот кој што сака да донесе правда во училишните клупи е само фарса затоа што колку и да е добронамерен, нема да биде достапен и присутен да го спречи малтретирањето. Кога законот нема функција да ги штити невините, личната одмазда ја има таа намена. Момчето Беј, кое е растено на улица и не се плаши секојдневно да заврши во тепачка со неколку мина, представува антитеза на Чен, кој на крајот на денот си го добива тоа што го заслужува и заштитнички се поставува врз Чен, раѓајќи нешто поголемо од пријателство во нивната заемност, со тоа што во неа ја согледува добрината, која не е создадена за овој свет и, како што елоквентно ќе посочи, таа е родена да го заштити светот со низиното знаење, а тој е роден да ја заштити неа од светот. Затоа ќе ја следи секој ден со капулјача додека оди и се враќа од училиште, се до мигот кога ќе биде приведен, кога нема да ја има подкрепата Чен и ќе биде снимена во засрамувачкиот видеоклип, кај што ќе биде насилно кратена незината коса и омаловажена и исмејана. Со самиот чин на кратење на косата со машинка за стрижење се зацврстува заштитничката корелација помеѓу Чен и Бај. Ни го привлекува вниманието позитивистичките слогани кои се испишани на секаде низ градот, кои наликуваа на тие од Асан, кои нема никаква допирна точка со мрачната реалност која што се прикажува во филмовите, нејзин контрапункт се кој сведочи дека тоа се аспирации кои се недостижни за општеството, во кое јасна е финансиската поделба помеѓу народот, која формира касти, од кои една ги ужива благодетите, а другата постојано тоне во агонија. Освен средношколскиот булинг, разработени се и coming of age тропи на овој филм, кај што младите ликови треба да се носат со нивните вкусување на животот на возрастните, созревајќи во суровиот свет кој им предстои во животот, барајќи го своето место во него, а при тоа остварувајќи пријателство и деривативна љубов од него, со надеж за подобра иднина за мечтателските цвеќиња никнати во Ѓерис, како што беше установено во домашниот сроден филм Илузија на Светозар Ристовски. Сепак, конструктот на одмаздата во филмот значи дека секогаш ќе се копаат два гробови.
Пресвртот на филмот вешто е изманипулиран од страна на режисерот, кој се поигрува со предрасудите на гледачите, а всушност се надоврзува за тој полноважен класизам, кој изнудува дополнителни хегемонистички навреди и омалуважувања, на кој сечи праг на толеранција има своја граница. Епилогот одлично го реобмислува воведниот кадар, со кој се врзува овој флешбек филм во целост, иако останува неразрешена мистеријата околу силувачот. Филмот се базира на новелата In His Youth, In Her Beauty, која е адаптирана за неговите потреби, која представува сведоштво за врзничкото насилство, носејќи го работниот наслов на филмот. Кинематограферката Йинг Пин Ю соработуваше и на претходните филмови на режисерот, која што со своето снимање на рака умее да се доближи до интимата на животот во руини на Чен и го долови насилството од непосредна близина, како и солзите кои ги предизвикува. Успева дури и да осветли впечатлива сцена на испрашување на девојките, кај што рефлекторите бликаат во нив, додека полицајците се во темнина, меѓутоа во останатиот дел од филмот не успеа да создаде препознатлива визура за творбата, со која ќе се разликува од останатите дела во кои гледаме малолетничка деликвенција, со рефлексии на шареноликите светла низ градот, кои тука се акцентираат постепено како се развива љубовта помеѓу ликовите. Музиката на Варка Буерер се присутна во делото и не е комплементарна, туку е во линија со дејствието, така што елегичното пијано ги засилува тажните самотни секвенци, исчекувањето на насилството е проследено со мрачна амбиентална музика и во транзиционите сцени има предолг фон кој се провлекува дури и под диалозите, што е сосема непотребно. Монтажата на Иво Жанг си ја постигнува функцијата на манипулирање на течението на делото, за да се зацкрие пресвртот и комплетира творбата во целесообразна формулација, меѓутоа факт е дека потребно е дополнително чашлање на сцените, затоа што предолго е време траењето на делото и неравномерно се развлечени тегобите низ него, иако преозначувањето на присвојувањето на игралиштето е ефективно прикажано во делото, кај што голема тага се крие зад носталгијата. Режисерот Дерек Цанг во скоро сите своји филмови ги разработува coming of age проблемите на пријателствата помеѓу младите адолесценти и соочувањето со проблемите кои доаѓаат во подоцнежниот живот. Better Days е негов четврт долгометражен филм, кој светската јавност го знае по актерските улоги, но зад камерата застана во Lovers Discourse од 2010 година, во кој опфати невообичаени љубовни релации помеѓу момците и девојките во градот, продолжувајќи го со интригантниот Лакуна од 2012, во кој љубовниците се будат едно утро во креветот без да знаат кој е нивниот партнер и што се случило претходната ноќ, истекнувајќи светска слава со Soulmate од 2016, кој исто така е еден флешбек филм кој ја акцентира тајната на поранешните средношколски пријателки, која го одржува во живот нивното пријателство, така што Дерек удобно се чувствува во екранизирање на средношколските случувања на момците и девојките кои ги дефинираат нивните животи. Монденската содржајност е позначителна во ова дело отколку неговото обликување. Има елементи на сайбербулинг кои не се доволно искористени, но се присутни за дополнително омаловажување на протагонистката од незините врснички, за која што до крајот на делото почнуваме да навиваме, што е една одлика која што во преминот од протагонистка во антагонистка вешто е спроведено во ова дело со кое што се добива симпатијата на гледачите. Филмот беше најавен дека ќе биде составен дел од Берлинале, односно од програмската селекција на Generation 14+, додека непосредно пред започнувањето на фестивалот не беше отстранет од програмата и откажени проекциите. Има индикации дека не бил готов филмот за прикажување, но исто така и шпекулација за присилно попречување на премиерата од страна на кинеските цензори, на кои не им се померак на властите проблемите за кои не сака народот ниту да размислува, ниту пак да ги решава. Таа година Stupid Young Heart ја зема мечката во оваа категорија, иако многу лесно можеше да ја загуби од овој филм, затоа пак Хонконг не ја пропушти можноста да го селектира, да ја представува државата во категоријата за интернационален Оскар, заслужено завршувајќи на кратката листа на 15 наслови.
Жално е тоа што културолошки феномен стана во секоја држава да забележуваме филмови кои го тематизираат врсничкото насилство, една тинејџерска болест која што се појавува кај насилници кои си земаат за право да ја експлоатираат физичката слабост на индивидуите на кои им љубоморат за интелигенцијата. Возрастните се незаинтересирани, професорите вртат глава, полицајците не сакаат да се инволвираат и кога ќе се случи нечие убиство или самоубиство, сите возрастни кои можеле да преземат нешто, го вперуваат прстот едни против други. Better Days е непокорлив филм кој го посочува дисфункционалниот кинески школски систем за кој никој не сака да зборува, но и забележуваме раѓање на заштитничко пријателство помеѓу две различни индивидуи кои мора да си помогнат една на друга за да бидат промената која што сакаат да ја видат во суровиот свет. Ако морам да го евалуирам, тогаш Better Days од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 168-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Постигнете и постанатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!